Здраво, другари. Косата ми е ваква глупа затоа што само што се бањав и ја направив и секогаш кога ќе ја направам косата ми е ужасна, треба да ја преспијам една вечер за да ми биде солидна. Како што гледате по наслов, ова е третото Другар Арт видео, кај што ќе отварам се што сум добил до сега, барем се што сум зачувал, мислам дека се зачував, дека ништо немам изгубено случајно, затоа што имав нешто што сум добивал на рандом места, има нешто што сум добивал на интернетот, дигитална верзија, и нешто имам добивано од оној малиот митап што го направивме у Скопје, што беше на брзина, и ја имам оваа кеса што ја добив од Штип. Мислам, не добив оваа кеса, во оваа кеса беа ставени сите работи, ама јас ја земав кесата пошто, нели, јас сум Дедо Мраз. Anyway, за да не должам, да почињам, еве ќе почнам првин со, пред мене ги ставив овие работи што ги добив од оној мини митапот од Скопје. Ова е, значи да напоменам, овие работи никогаш ги немам видено. Сега прв пат ги гледам. Затоа не ми замеравајте ако се кринџам. Што има тука? Чекај, вака да се свртам, за да гледаме заедно. Се гледа вака? Ташаци се гледа. Ќе читам, нема врска, ова е. Пише YouTube CSGO Noob, тачно тоа сум јас. Да ти врне, Маркукуле. А, YouTube Македонија, да, тачно, YouTube Македонија. Прегледа Лукс Коледа е мојата дневна рутина, значи ова е прилично ново. Иван Ајнштајн, срценце, најак си брат, имаш мојата поддршка. Поддршка се пишува со две Д, ве молам. Ве молам, многу се нервирам за правописни грешки. Не ве карам, ве учам. За секој видео не расположуваш, те сакаме, од Андреј Ниновски. Фала ти, Андреј. Чекај сега каде да ги ставам овие што сум ги видел. Ај вака тука некаде на страна. Тук. Наредно исто и ова мислам дека е од Скопје, од малиот митап. Ова, што е многу јако. Иван Ајнштајн. Добро. Проверувам дали Ајнштајн е точно напишано, затоа што знаете што ми се случува со името. Да ти врне, има место срање. СКЦ, тој беше Ајнштајн, значи тука ми има и постари песни што се мои што ги имам и ми е многу мило што некој ме прати уште од тогаш, као што јас сум се заборавил што све сум правел. Ангел Тасески, YouTube канал GC87. Фала ти, Ангел, многу ми се допаѓа. Знаете само дека сите овие работи секогаш си ги чувам и сите постари што сте виделе у претходните видеа се си чувам и ми се многу мили, затоа фала и на сите што ми давате вакви работи. Наредно добив од братучетка и на Кике, кој што е срце, Невена, ми го даде лично кога бев на гости. Чекај сега, ми го даде вакво целофанче. Ја има во едно видео кај што правиме балончиња со онакво со сјај, како се вика, на. Ова е смешно лого од Иван Ајнштајн, сега Иван многу си смешен. И као ми напомена дека не го гледала од никаде логово додека го цртала, туку го нацртала тоа што го знае. И има уште некои ствари тука, нешто во коцка, само што не е залепено затоа што ми кажа дека немала лепак да го залепи. Anyway, го пишува ова за да се залепи коцката и од сите страни да го има. Ти си многу добар јутубер. Секој втор пат гледањето на твоите видеа се смеам уште повеќе. Ти и Кике правите многу видеа и би сакала да ви кликнат, ми се допаѓа. Такво со лајкче. Секој твој видео се поубави, секој ново видео е посмешно и посмешно, ха-ха-ха. Најјак јутубер Иван. Па ми личи како крст. Амено. Фала ти, Невенче. Многу си злато, инаку да, Невена е човек кој што цело време ми прави некои ствари. Ова беше како онака специјално направено за Другар Арт видео. Специјално беше наменето за тоа, инаку цело време ми прави некои вакви ствари, еве и ова го имам ставено тука, затоа што е многу добар уметник. И као сама ги прави работите и не препишува. Пред да почнам оваа огромна кеса да ја пакувам, ќе ги ставам работите кои што ми ги имаат пратено у дигитална верзија. Тоа се овие кои што не сум ги видел минатиот пат, ама очигледно требало уште у минатото видео да ги има. Од Андреј АП, The Best in Macedonia, Иван Ајнштајн, like and subscribe. И здраво, Иван, јас сум Андреј, те следам од твоето прво видео, продолжи така, имаш голема поддршка од мене. Според мене ти си еден од најдобрите јутубери во Македонија, продолжи така и ќе стигнеш и до толку subscribers. Поздрав до тебе и дали ќе можеш да ми го сабнеш каналот АП, обавезно ќе ти го сабнам каналот, ти благодарам многу. После имам од Мартина Николова, ова најверојатно го добиле и други јутубери овој цртеж, затоа што има YouTube МКД и напишани имињата на повеќе јутубери. Гледате, фала ти, Мартина Николова. Дале го имам ова од Мики Талески, онаа фаца кога без учење ќе добиеш двојка. Ја без учење добивав петки. Понатаму исто и ова е постаро, не знам дали, мислам дека го немам ставено во ниедно видео, ама го најдов. Сега случајно пред да го правам видео, барав шо имам, дали имам уште нешто да допрезентирам. Ивана Инштајновата брада, кога ми беше, нели, жута брадата. Јор брада и е многу јако направено затоа што е со fucking очи, нос и уста, педер. Добро, PS поз ме, поз до Стефан Ѓоргиевски. Понатаму имаме од Тео К. Иван Ајнштајн во 2018, тоа е сега. Леле, само што добив 100 милиони сабскрајбери. Колку е убава вилава, ајде со Кике да си ја купиме, ќе си снимам видеа за другарите. Од старата соба ќе си го земам и знакот за копање. И шкафот со смајлито и клучот за шкафот. Ова, тоа ми е, смајлито ми се вадев, имам порано кажано, ама пере не некој ме прати, уште од тогаш дека тоа смајлито се вадев на времето дека ми е клуч, демек, за шкафот, за да не испаднам кринж, што имам fucking смајли на шкафот. Извини, Иван, ако не се чита малку, ама знам дека ќе го прочиташ, ова е од Теодор Карамфиловски, канал на YouTube The Rodeot Team. Фала ти многу, Теодор. Дај Боже да биде така како што викаш и да живеам у вилава и од таму да снимам видеа. И уште едно, кое што ми е многу убаво, верувале или не, 2 сати барав кој ми го пратил, затоа што немам запишано име, а ја имам симнато сликата. Барав по сите можни пораки на Facebook, на Instagram, на Twitter, на све, од кого ми е ова ремек дело и не успеав да најдам, те молам, прости ми. Прекини бе ти да вибрираш да те. Памтам дека ми кажа дека си од Кочани, ако не се лажам. Ќе се пронајдеш сигурно, пиши ми го у коментари името, ќе те најдам, пошто мислам дека на Facebook ми ја прати, ќе те најдам, пошто не знам како исхролав пораки за едно 10 месеци уназад, не можев да најдам, не знам. Ама ова е феноменално нешто. Многу, многу ти благодарам и би сакал да го имам ова и во опиплив материјал. Ако некогаш ме видиш, те молам, кажи ми дека си тој, ме го даеш, фала ти многу. Мислам, ти ако сакаш, чувај си го, нема врска, јас пак ќе ми значи. Добро, да не го тупам, нели? Идеме со ова. Чекај, како? Ајде вака. Не, ајде. Тука ќе стои кесата и јас ќе влечам, како Натали. Натали, дај му на човекот, дај му на човекот. Океј, првиот добитник е моето лого, испринтано, најдобар си, само продолжи така. Поздрав до тебе и до Кике. Од Елена Стојменова, PS не ми работи печатаро како што треба, ха-ха. А, да, затоа што малце тука е заебано ова, ама нема врска, баш е кул. Фала ти, Елена Стојменова, поздрав до тебе. Значи, да ми кажете, поздравиме, поздравиме. Сите што ми праќате другар артови сте поздравени, океј. Идеме наредно. Океј, ова е двострано. Отвори за да видиш кои се цареви јутубери. Имате поддршка од мене, се надевам дека ќе добијам награда. А да, тоа со наградите, а тоа не дообјаснивме, затоа што и ние уште не знаеме што се работи за тоа, а мислам дека кога поставам сите можни настани кои што ќе ги направиме, сите можни митапи, на крај ќе има некои награди што не сме и ние баш известени за што се работи, затоа што Козум ги даваат тие награди. Најскоро што дознаеме ќе известиме. Идеме. Аха, ова не е само за мене, ова е за Андреј прави влогови, IB Production и Иван Ајнштајн. Тука напишани сабскрајберите, сабскрајб, нацртани логоата, најдобри сте од Мартин Здравев, канал King M. Мислам дека така пишува King M. Фала ти, Мартин, многу. Океј, ова ќе им го пренесам и на IB и на Андреј. Идеме натаму, натаму, среќниот добитник е. Ова е со текст. Сега ќе читаме текст. Вака се свртам. Требаше да смислам подобра идеја за наредното другар арт видео што ќе го правам, за да не мора вака да се кичмам. Чекај, барем столчево да си го свртам. Ај, од тука кај што нема толку текст. Тука имаш Кике, која што е напишана со К, така да си знаеш, Кике, дека си со К. Добро, да ти врне. What the fuck? Ленонки, другари, ау, кањонот, ствари, пошо. Мим мастер, а, тука сум ја доле нацртан и пишам дека сум мим мастер и ова ми се уствари стварите кои што јас ги имам направено да бидат мимс. Вајда, ја така го разбирам. Само ствари не го разбирам, ама вајда користам многу ствари, изгледа некои ствари кои што не приметувам дека ги користам, да, еве, кажам за. Ја, ама гледаш, видиш, некој приметува, еј, ќе ми го воочи тоа, ќе ми го плесне у паца. Океј, за Иван Ајнштајн. Здраво, се надевам дека ти се допаднаа мимовите. Па нормално, мои мимови се, како да не се. Не испадна малку добар цртежот, Но се потрудив, нема врска, баш е јако. Као, многу ми се свиѓа. Навистина си природен на камерата и баш поради тоа ми се допаѓа твојот видео контент. Се надевам дека овие зборови ќе допрат до тебе. Поздрави ја многу Кике, поздрав Кике. Продолжи така и се надевам дека еден ден ќе стигнеш до пак некоја бројка нереална на милиони сабскрајбери. Мојот YouTube канал е Лора Трајанова. А, ова е девојчето кое што ми го пратила на едно мало видеевце што е снимано вака, што го ставив. Да, фала ти, Лора, мислам дека ти беше, чекај, мора да проверам. Да, тоа е девојчето. Кој што ми ги прати тие видеевца, некои такви што едно ти искористив и во влогот од Штип кој што го гледате. Ако ти се допадне, стави суб, ПЗЗ, те сака, Лора и потписот Лора. Фала ти, Лора, најмногу на цел свет. Сори, ова ми е, у Штип сега кога бев, ова ми е првото ливче што го добив. Фала ти многу. Идеме, Натали, среќниот добитник нареден е. Чекај малце од доле да фатиме, од доле, од доле, од доле. Не знам што е разлика кога секако сите ќе ги извлечам. Пликце, многу слатко пликце, до Иван пишува, што е залепено. Еве ви доказ дека никогаш ги немам отварано и дека сега прв пат ги гледам, да не речете дека сум фејкер. Кое што сега го искинав, зашто? Не ме нервира тоа што го искинав, ме нервира тоа што сум OCD, што сум девица у хороскоп и сакам да ми биде све така. И ова е homemade пликце. Е, па чекај, требаш да не го растурам, пошто најверојатно не е. А, добро, залепено. И ПЛС поздрави ме у видео, ова е најверојатно задната страна. Океј, тука пак ми е логото нацртано. Здраво, Иван, јас сум твој најголем фан. Те пратам одамна и видео што најмногу ми се свиѓа да ти врне. Кога ме изнервира некој, јас му ја пеам да ти врне и да ти роси, не е исто, да ти врне и на тебе и на Ристо во диско. Бря, бря. Исто така поздрави ја Кике, поздрави ја Кике од Јорданче Симоновиќ. Фала ти, Јорданче, YouTube канал Топ 20, YouTube канал 2, Раудери Акрон МКД, најверојатно да не згрешам, ќе го покажам и ќе го фокусирам. Фала ти многу, Јорданче, огромен поздрав до тебе. Чекај, си го вратам ово пликце, затоа што така дошло. А да, иначе не го снимив тогаш затоа што не сум приметил дека внатре во пликцето, сега Кике го примети, во исто пликце имало и вакво срценце кај што пишува YouTube Македонија. Фала ти, Кике, што го примети. Ништо, фала ви, дечки, за поздравите, имате поздрав сите и од мене, многу се слатки сите ствари. Фала. Назад у видеото. А меѓу другите, кога ги делевме, имаше едно као плико празно и најверојатно испаднало таму, жуто плико беше. Ако некој знае на кој, на кого го дал, нека ми пише да знаеме да се организираме за кој да го добие тоа, пошто вајде испаднало, не знам. Океј, наредно имаме сега вака што се изгужвани малце, се извинувам за тоа што беше тешки турканици у Штип, кој што можевте да видите. И ова беше најдобро што можевме да ги спасиме и фала им на дечките од Коузон што ни дадоа сапорт со овие другар артовиве, затоа што или ќе ги изгубевме, или ќе ни се искинеа, или било што, али се доста сочувани, искрено. Кој за таква турканица. Океј, ова е моето лого нацртано, Иван Ајнштајн, те сакаме, од Тео и Алејна, најверојатно, од Штип. Фала ви на двајцата и поздрав до двајцата. Прекрасно. Е, личам на мачор. Наредно, наредно, наредно. Иван Ајнштајн, subscribe, YouTube, честитам за... Јас не си ја знам точната бројка која што ми е, ама apparently кога ово било правено, сум имал 9436K. Значи, ако се 9436K, тоа значи дека треба уште три нули да додадеме, ама тоа се многу. Сабскрајбери, хештег road to 100K, океј. И горе пишува: секогаш кога ми е досадно, ти секогаш ме насмеуваш, од Теодор Пејов. Фала ти, Теодор, ова е прекрасно, многу ми се допаѓа. Поздрав до тебе. Да се нурнеме во чесот. Океј, наредно. Оф, леле, колку ќе биде долго видео. Иван, PS, love your vids. Инстаграмот му е тука напишан p.тренчевски. Добро, like, share, Einstein, subscribe. И тука има некое, ова е многу интересно, као со некои коцкички цртано, чекај, ово сакам да го, као некое човече. Не можам, се осеќам ко глупа водителка што не знае да, као да се намести. Добро, тука ова е со коцкички некој направено, као цело Иван, може да го видите, многу интересно направено. Тоа што ми беше уште поинтересно е као тука ова од YouTube-ов, како човече скока на нека коцкичка и валјда стиска share тука и скока на subscribe. И ова поента, јака поента. Anyway, од кога е? Аха, од Тренчевски. Па Тренчевски. Океј, фала ти многу, поздрав до тебе, Па Тренчевски. Наредно, ќе заглавам до задутре. Ете, Кике. Затоа што многу те поздравија, може ти да ги поздравиш? Може, кој? Па другарите. What? Па многу другари те поздравија во другар артовиве. Пози ја, Кике, пози ја, Кике, ако може ти да ги поздравиш нив. Може! Поздрав, дечки, фала ви, иако уште не знам што. Ќе дознаеш, ќе ти ги покажам и на тебе посебно. Ете и Кике ве поздрави вас. Речете само вие поздравувате Кике. Ајде да го мотаме ова. Ова е двострано. Тука е Иван Ајнштајн, нацртано логото и од позади има текст со доле срценце. Еве пак поздо Кике има на крај. Викам ја си направи YouTube канал. Ама, не. Ако не, ај ќе ми ги краде другарите така. Иван, ти си најјак, најдобар јутубер. Кога сум тажна, одам на твојот канал и гледам твои видеа. Продолжи така до... Мора да вежбам бројки за наредното другар арт видео кој ќе го правам, ова е 1 милион. Ти заслужуваш да носиш златна круна. Ваква? Фала ти многу од Мија Мачоска. Фала ти, Мија. Поздрав за тебе, голем, голем, најголем. А, чекај, ова беше завиткано. Ама поубаво ми е вака да ги чувам исправени, затоа што така полесно ми се гужва. Пошто си имам принцип на чување како да не ми се виткаат и гужваат. Наредно имаме ливче, каде што пак ми е нацртано логото, многу интересно нацртано логото. Малце личам на крадец што провалува по домови, многу ми е јако. Што секоја лого нацртано ми е различно. Најсериозно ми, може би се да го заебавам, мене ми е тоа многу јако. Кога ме цртате мене и кога се обидувате и ми е секое посебно уникатно само за себе, изработиле Даниел Христов и Александар Ѓоргиев. И тука имате на Христов, Инстаграм Христов1305. Поздрав до Даниел и до Александар, фала ви многу. Памтам кога ми го дада. Ми кажа дека ова е, мислам дека сите тројца имавме, и јас и Андреј и Ајби вакво. Вие сте најслаб. Дис трак на шала. Идеме сега да го прочитаме дис трекот што ни го напишал Јосиф Минанов со помош, така писува, со помош од Кристијан Гуњов. Идеме. Андреј прави влогови, зошто се нарекуваш влогер кога не знаеш да држиш камера, си дошол на митап во Штип со Иван Ајнштајн и Ајби без гаки. Ти си најслаб. X8. Добро, рачунајте дека ова осум пати сум го кажал. Ајби, зошто си дошол овдека? Ни јас не знам, со таа долга коса никој не те сака. Знам, имаш убави видеа, ама никој не ги гледа. Ти си најслаб. О, ти си најслаб. О, ти си најслаб. О, Иван Ајнштајн, не знам зошто те нарекуваат Ајнштајн и ти зошто си дојден тука, не знам ништо, но знам дека ќе ве изгорам со овој дис трак. Вие сте најслаби. О, вие сте најслаби. О, камо да бев слаб. За лето, знаеш кога ќе ми треба сега да слабеам? Немам време да теретам. Добро, поздрав ви до Јосиф и до Кристијан, фала ви многу. И мислам дека стварно ме роустнавте и јас не би имал лице на ова да вратам. Идеме наредно. Од Комора на Република Македонија за приватно обезбедување. Здраво, Ајнштајн, ти си еден од најкомичните, најверојатно пишува, јутубери. Само сакам да те прашам дали ќе снимаш некои челенџи? Да, ќе снимам челенџи. Значи, имам премногу идеи, луѓе, многу ми е криво што немам време за се да реализирам. Еве, пак се трудам колку што можам повише, леле, фак батерија немам, немам, немам сега батерија да ми снимува, чекај да ги, нема да ги стигнам се да ги завршам, ајде. Ха-ха, авантуриста во што? Не можам да го разберам. Другарите одат на одмор заедно и се мачкаат со кисело млеко ако изгорат. Точно. Поздрав до Павел Петров. Фала ти многу, Павел. Идеме да убрзаме малце затоа што ќе ми цркне батеријата, најверојатно и ќе ми цркне и ќе треба да паузирам со снимање, ама еве го. Голем лист. Знаете, нешто добро. Еве го, Иван Ајнштајн да ти врне на митап. Е, па најверојатно сега ќе ни врне и у Прилеп и у Битола, да се надеваме дека нема, ама да не се секираме, ако ни врне, ќе се снајдеме, ќе отидеме во сала. Позме најјак, приклучувајќи ја и Кике. Точно. Јас сум Лазар Костадиновски, хештег Road to 100K. Поздрав до Лазар, фала ти, Лазар. Тебе ти врне на митап. Иван Ајнштајн, ова е дебел листов или е свиткан или залепен? Изгледа само дебел листов, добро. Иван Ајнштајн. Иван Ајнштајн, ти си најсмешен и најдобар јутубер, се надевам дека пак ќе дојдеш и вака ќе се дружиме, имаш поддршка од мене. Поздрав од Мила Анева. Поздрав, Мила Анева, ти благодарам многу. Имаме пак некој вакво зароловано и добар ластик. Ќе го користам за да си направам чатал. И ова е добро. И ова е добро. Абе, ова е цртано, знаеш дека? Еј, можда е и прекопирано, ама е цртано, у секој случај, као многу е добро. Да, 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 најсериозно, вака, може не се гледам од блиску, се гледа. Или може само повторувам, не знам, јако е, у секој случај, „Да ти врне неправда“. О, и новата песна ми ја ставиле, subscribe, 9480 од Јован Георгиев од Штип. Поздрав, Јован, ти благодарам многу, ова е прекрасно. Ако се отвориш, ќе, добро. Подоцна ќе ги средам тие работи, дури не ми се потрошила батеријата, наредно пак некоја ролавана да го одроламе, одроламе. Иван Ајнштајн со круничка на и тоа, Иван Ајнштајн, YouTube со круничка и на YouTube-от. Ти со твоите јаки видеа направи земјотрес во Македонија. Хит песна „Да ти врне“, па Иван sub на Crazy Lord, ХД и meetup во Струга или Охрид, обавезно ќе правиме и таму. Фала ти, Crazy Lord, а има надолу уште еден од најјаките 9K subs од Матео. Фала ти, Матео, поздрав до тебе огромен. Ливче од А4 формат, тетратка, шарено, со срценца, Иван Ајнштајн, King, YouTube, што побргу до 10K, за 10K да потсетам, ја бричам брадата на многу, многу интересен начин, ветив, ќе ми биде жал што ќе избричам брадата, ќе ме гледате некој период без брада, додека не ми порасне, иначе да, мене многу бавно ми расте брадата и затоа и немам, ако можете да приметите, као толку ми е, као не ја бричам никад и пак ми останува волкава. Па рачунајте колку време ќе ми треба дури да ми порасне. Поздрав до Дамјан Т. Ви благодарам, Дамјан. Блок лист, Иван Ајнштајн, најјак јутубер од Андреј Стојков. Фала ти, Андреј Стојков, поздрав огромен до тебе. А, Ивана, а може да ги поздравиш моите другари? Да. Ајде, поздрави ги. Ги поздравувам другарите на Иван. Ете така, ова е сестра ми, иначе. Што извлековме наредно? Нешто лепено со ливче кое што треба да го одлепам најверојатно, за да можам да го прочитам и внатре, пошто и внатре има пишувано и од надвор, ама ајде првин ова надворешно ќе го исчитам. Фан мејл, другар мејл. Здраво, јас сум еден од твоите најголеми фанови. Кога дознав дека ќе доаѓаш во Штип, веднаш го зедов листот и почнав да пишувам. Ти си ми омилен јутубер, секогаш знаеш да ме насмееш. Омилено видео од твојот канал ми е CS:GO после 5 месеци. Стварно? Тоа е добро видео? Ја мислев дека е ужасно тоа видео. Фала, мило ми е. Те молам, направи друг канал или на овој продолжи, но те молам почесто снимај CS:GO со фанови. Мојот ник на Steam е Јован ГМ. Те очекувам заедно да играме. Поздрав до Јован Лонгуров од Штип. Кажав дека малце сум слаб со време, јас имам снимано CS:GO видео уште неколку од тогаш, само што ги немам направено и ова немам појма како да го отворам. Треба да го одлепам најверојатно. Извини ако не треба вака ова да се прави, ама ај вака малце ќе го пододлепам, кога можам да го прочитам, а после ќе го залепам, пошто никад не го расипувам, пошто сум малце глупичок и не знам со овие да се справам, али го обожавам другар артови кога ми ги давате вака на ливчиња, за да можам да ги опипам, пошто многу ги сакам. CS:GO. Станувам веднаш, кантерот го палам, мора да качам ранг, не, јас не се шалам. Веднаш компетитив палам, Мираж, ајде иди, бе, ако си маж. О, ова е добро. Иначе, извини, брат, не сум руски. И, иначе да ви кажам, по цел меч зборите како да сте гуски. CS Einstein и тука напишани некои оружја, PP Bizon, P90, AK-47, што ги има на кантер, ова е многу јако, добра, добра песничка, браво. Ви кажам, да имам поише време, едвај чекам да дојдам до време, ќе играме и ќе снимаме и све ќе правиме, да се средам малце со животов и обврските. Ајде бе, залепи се. Имаме, а, да. Ова пенкалце, пенкалце, кое што е политичко и нема да го покажувам надоле. Ама пенкалце добив од едно девојче кое што не знам како се викаше, ама и го памтам лицето. Ми го даде затоа што многу ми бара да им се потпишувам и нема пенкалце, значи сега ќе си носам маркер. Сите што сакате да се потпишувам било каде, да давам автограми, ќе си носам маркер. Инаку ми го даде пенкалцево и ми рече дека е за мене, фала ти многу, многу, не знам како се викаше, ама те памтам како изгледаш и така си го зачував во оваа кеса, пошто и тоа е уметност. Љубезноста е уметност, да знаете. И едно роловано пак имаме и личам на многу секси човек, секси италијанец, но многу јако нацртано, Иван Ајнштајн, за Иван Ајнштајн од Ѓорги Бојаџиев. Фала ти, Ѓорги, this is awesome, многу е јако. Поздрав до тебе, огромен, многу е јако. Браво, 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 стварно браво. Направи италијано. Има уште многу, те молам, батерио, издржи уште малце. Иван Ајнштајн 9378, што ги пишувате ваквиве као број на сабскрајбери, ми кажува кога сте го направиле ова. YouTube Иван Ајнштајн, неправда до Иван Ајнштајн, Facebook Иван Бошковски, Instagram Иван Ајнштајн, да, окей. Од Ана Марија Николова, Тамара Иванова, Мила Станојкова. Извинете што вака малце ве читам ко прваче да сум, ама неќам да ви ги згрешам и има тука инстаграмите оставени, Иванова А31, долна црта, Дериволова А, долна црта и Станојкова 7. Фала ви многу, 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 многу. Поздрав до Ана Марија, до Тамара и до Мила. Голем поздрав. Некое мало ливче тука има за Иван и интелигентен В, вреден А, амбициозен Н, најдобар. Благодарам. Си имав ја правено на времето вакви акроними од моето име, беше, стварно не е битно, ќе се искринџам ако кажам, бев копи. Најдобар си, Иван, те сакаме, јас ве сакам вас. И тука ги имаат, ова се најверојатно инстаграми оставено. Олја цртичка Костова, А точка Станојкова 9078 и Манева П 13. Поздрав до сите три, ве сакам и јас. Многу, многу, многу. Имам уште ова и уште едно, те волам, батерио, не ме разочарувај. Леле, какво еластичево, колку е тенко, човече. Па нормално дека ќе ми снема батерија кога види ја трошам на воодушевување на еластичево. Што не... Иван, опрај се. Ле, кога е добро. Личам ко ваква, ко лик од Cartoon Network. Добро, Иван Ајнштајн, напишано и нацртано логото, многу смешна, али јака верзија. Колку е добро. Фала ти и нема да се потрудам со истото еластичево да го врзам во никој случај. Имам уште едно, кое што е пликце. Аха, пак е homemade пликце. Многу сакам homemade пликце и никогаш не научив да направам, да правам сам. Оу, срање, ова има многу текст. Мислам, не е срање, убаво е, сакам да има многу текст, само сакам да имам и батерија. Хепи Греска направи некој лајвстрим. Лајвстрим не можам да правам затоа што ми е ужасен интернетот, а неќам да правам преку Hangouts, пошто ми е глупо. И вебкамерчево, не знам колку сте ме гледале по други лајвстримови, ама ми е, не е ужасно, не знам како, одвратно е. Треба нова вебкамера да си купам. Можам да си купам одма, ама немам време да отидам да си купам. Нема врска, ај првин ќе ги прочитам овие што се од странава и после ќе го исчитам текстот. Ставај почесто видеа, ќе ставам секогаш кога можам ставам видеа, секогаш кога имам време ставам видеа. Ај, не заебај, бе, шо малце да не ставаме, бате. Love you, рип срце, затоа што валјда е глупо нацртано срцето. Уживај, брат или сестра. Ама ја не знам да цртам срциња. Пак да ни дојдете и да ја поздравиш Кике, па и Николас Артхаус. А, и Николас Артхаус, да, поздрав и до него. А, еве, made by Никол 3. Не знам да го прочитам ова, еве ќе го покажам. Made by, тука пишува made by, by тој и текстот е. Иначе да, ова ми е еден тамнејл, еден од многуте тамнејлови за многуте видеа. Иван Ајнштајн. Ова е за тебе, би го напишал и со раце, но веруј ми, нема ништо да ми разбереш. Видиш, поштено. Така да решив ова да го напишам преку компјутер, така да у случај не дека те карам, но сакам да ти кажам дека сум ти огромен фан, твоите видеа ги следам од 1000 претплатника, не пишувам сабови дека ме мрзе, нема ни потреба. А, ме мрзе да сменам фонт, па вака сакам овој митап или собир во Штип да не ви е последен, нема да биде последен, затоа што ја англиски јутубери не пратам, а нешто што пратам е македонски, ти си ми еден од најдобрите, не дека не ги пратам другите, но ти си ми посебен, сакам да ме поздравиш во видео ако правиш. Јас се викам Никола Николов, еве го, поздрав до Никола Николов. Еве ти поздрав. Од Штип, знам дека текстот е не измислен, но го пишувам во 2 часот на сабајле. Тоа е од мене и ако сакаш поздрави ја Кике, поздрав и до Кике. Толку, луѓе, толку. А, чекај, ова беше со пликото. Си го вратам у пликце и да се фокусирам. Мислам дека е толку. Кесата е испразнета, Дедомразовската. Тоа беше, а, да, не се секирете, Никола Николов што си го пишувал тоа у 2 сабајле, јас сум најпродуктивен у 2 сабајле и све што правам, правам у 2 сабајле. Океј, ова не го снимам у 2 сабајле, ама најверојатно ќе го едитирам у 2 сабајле. А, да, за крај. Другари, фала ви пренајмногу за сите другар артови што ми ги давате. Многу ми значат и стварно си ги чувам сите, немојте да помислите дека ги фрлам. Ако случајно некој не се виде, јас стварно се извинувам. Значи, ова се сите артови што ни ги дадоа и што успеавме да ги добиеме. Извинете ако сме изгубиле некој, ние стварно се трудиме да не изгубиме никој, ги чуваме буквално како очи, ама еве пак однапред се извинувам ако случајно некој нема, пошто не сакам да оставам, пример, ако не ми се допаднал некој па да не го покажам у видео, нема врска, дајте ми говно да ми дадеш, ќе го покажам директно, пошто ми значи, стварно ми значат овие работи. А, да, девојчето, мислам дека беше исто девојче кое што ми го даде пенкалото, ми даде и едни бајадери и ги заборев у комбе. Ама ќе им кажам да, најверојатно кога го чистеле комбето, ги нашле, ќе им кажам да ми ги даде, да ми ги вратат бојадерите. Ова и било какво ливче ми значи премногу и ве молам, немојте да се трошите на било какви материјални работи. Знам дека можеби стварно не се скапи, али ливче, обично, напишано, нацртано, стварно ми е у душа. И додека не ми се изгасило говново, благодарам уште еднаш, доколку ви се допадна видеово, ставете лајк, доколку сакате и вие вака да се најдете у некое видео, можете да нацртате, напишете или да бидете креативни на било каков начин за наредното Другар Арт видео кое што ќе го правам. Чекувам и во другите градови каде што ќе одиме да посетиме дека ќе добијам по нешто, може и да не добијам, ама ако ми дадете нешто, ќе ве има во вакво видео, во ваков тип на видео. Да не заборавам да ги поздравам малските другари од Ла Фамилија кои што ме нападнаа на Василица, да, уште тогаш памтам, да не мислите дека сум заборавил, ме нападнаа на Василица и не ме оставија на раат да се начукам ко човек. Блага ракија, motherfucking бедесу пич. Али многу ми беше драго што се подружив тогаш со нив. Тоа, оставете ми сабскрајб на каналот и само цело време да го влекувам, ама за крај видете ги овие слики кои што се од уметник кој што сака да остане анонимен. Доколку ви се допадна ово видео, ставете ми лајк, доколку сакате уште вакви видеа, давајте ми другар артови, оставете ми сабскрајб и не ми се верува, таман ја користам оваа прилика да ви се заблагодарам за пет цифри во сабскрајб каунтерот. Многу ме сакам! Да, почињаме да броиме пет цифри, значи стигнавме до 10.000 сабскрајбери и очекувајте го специјалот, веќе го најавив што ќе биде специјалот за 10.000, многу ми се смеа кога уште на 6.000 најавив што ќе ми биде специјал за 10.000, ама тоа беше пред само некој месец и тоа беше да ја бричам оваа убавица и намерно не се бричев и ова гадново козјево го оставав, не го бричев, значи ова све што ми има пораснато, не знам, некои две недели. Намерно го оставав пошто видов дека се ближиме на 10.000 сабскрајбери, така што очекувајте го наскоро специјалот за 10.000 сабскрајбери, бричење на оваа убавица. Се гледаме забрзо, чао, чао!